Револт кај тутунарите и тактизирање кај откупувачите. Мала динамика на откуп, сѐ уште неотворени пунктови и празни ваги. Вака некако е сликата на почетокот од предвремениот откуп на тутунот. Најголемите играчи во овој бизнис сѐ уште не го откупуваат жолтото злато, а помалите откупувачи купуваат мали количини, во прва класа по цена од 420 денари за килограм. Имавме состаноци во Скопје, резултираа да го запазат законскиот рок за да почне за откуп на тутун, односно, значи, крајниот рок да биде 15 декември, да се откупува на добриот тутун, да се плати добро и да оди на прва класа и одбитокот да биде максимум до 3%, односно на долната берба да биде 2-3%, а на горните берби да и биде до 1%. Ќе се откупува по класи или сето како лани во една класа? По класи не, со овие цени не, не дозволивме да се купува по овие цени, ради тоа што ако дозволевме да се купува по класи со овие цени, ќе паднеше многу понисок просекот лански. Така да ќе го задржиме просекот на овие цени што се 420 денари. Моментално 10 откупувачи отворени се Тутунски комбинат Прилеп, Кавекс, Италмакс, во најава за денеска е да отвори Сокотап, а утре да се отворат и пунктовите на Алијанса и Пашовски. Сојузот на тутунски здруженија сѐ уште немал информација кога ќе отворат компаниите Секе и Орбита Табак. На социјалните мрежи имаше некои видеа кај што се враќа тутунот поради незадоволство од цената. Дали знаете каде е тој? Не е враќањето поради цената, враќањето поради тоа што носа недосушени и зелени тутуни. Заради тоа е враќањето. И апелот ваш кој е? Апелот наш е, значи, да слободно да си ги остават тутуните по скелината, да се исуши тутуно и тој тутун ќе се купи. Значи, откупот трае до 28 февруар. А имаме услови до 28 февруар, значи, да се исуши, да има температурите да паднат минусни, а со самата паѓање на температурите, она иде до испуштање на влагата на тутуно и се доведува во кондиција да биде, да има фабрикационна потребна вредност. До сега се откупени само 500 тони на тутун, и тоа откупени од Тутунски комбинат Прилеп и Кавекс. Тутунарите бараат далеку повисоки откупни цени од сегашните. Тутунарите бараат многу повеќе од 420 денари. Дали сметате дека би имало на некој начин бојкот при предавањето? Ба, јас не би сметал дека ќе има бојкот, а 420, јас велам дека секогаш е малце за тутунопроизводството, тутунопроизводителите за цената. Меѓутоа, мислам дека во овој момент максимумот е што може да се добие за овој тутун. Сите откупувачи законски мора да започнат со откуп до 15 декември. Се очекува да има годинава род од околу 22 милиони килограми на тутун.